Почитувани, добра вечер. Ова е 15 минути со, а мој вечерашен гостин е еден многу познат телевизиски лик, кој што вие патеми и секојдневно го среќавате на малите екрани, на порталите, по пишаните медиуми. Гост е мојот колега, многу драг пријател Ване Трајков, кој што вечерва ќе позборува мешано и од човечки аспект на Ване Трајков, но и од професионално новинарот, репортер, уредник Ване Трајков. Ване, добра вечер, добре дојде. Навистина ми е чест што имаме можност да позборуваме во она малку поопуштена варијанта. Така, благодарам на поканата, Сузе. Мило ми е вака кога нашите гледачи можеби сакат да допрат до она приватност на оние медиумски ликови кои што излегуваат на ТВ каналот. Ви сме ги кои, еве и јас, иако би рекол дека се знаеме доволно, но можеби често пати ми велат премногу сериозен си на камерите и премногу професионален, са вака во приватност и сосема втор, трет Ване. Не знам колку, освен оние најблиските твоите пријатели и семејството, знаат дека Ване е всушност еден многу весел човек со навистина позитивна природа, голем песнопоет. Мора да признаш кој најмногу пее во телевизијата. Тоа е нешто, нели, синоним, штом слушнаме гласови, знаеме дека Ване пее. Како успеваш да ја задржиш целата таа фасада на професионалност и еве мене лично ми се случило да се насмеам во сериозни содржини што сметам дека е пропуст, се разбира. Меѓутоа, тебе тоа тешко да ти се премолкне. Мислиш на кога сме на професионален? Кога сме на вести, кога сме во интервју. Ми се случувало. Имало такви моменти? Ми се случувало дефинитивно. Зошто не сме ги забележале те поминувале камерите? Не, гледачите може да ги видат и оние кои што се на социјалните мрежи, оние најсмешни видео инсерти каде што Ване Трајков знае и да запее, и да сгреши, и да... Но тоа е пред да почне моментот на снимање. Некогаш се случувало и кога сме снимале Ване Трајков. Може ли да извлечеш таков момент што ете јас не сум го фатила? Па и имало, значи, и чудно е, ова може само да го потврдат соговорниците кои биле во моите емисии, кога буквално 2 минути или 3 минути до почетокот на емисијата Ване Трајков може да сапе, приватен муабет да си прави или да заигра, едноставно весел сум по природа, сум весел и позитивен, едноставно сакам и околу мене да има позитивни луѓе, бидејќи сепак животот е краток во секој случај. Живееме во прилично мала средина во која што се знаеме и голем дел од соговорниците кои што доаѓаат во твоите емисии се луѓе со кои што можеби и приватно некаде си се среќавал. Меѓутоа, познат си по тоа дека си неверојатно строг и професионален и навистина задираш во многу чувствителни теми кога станува збор за интервјуата. Дали ти се случило да ти се налути некој соговорник после емисија и да не сака дури да се поздрави со тебе? Имало. Значи не сакам да именувам, имало такви случаи кои што мислејќи дека доаѓа кај пријател на гости, дека може буквално да помине и да поентира, но после завршувањето на емисијата имало такви случаи кои што фуриозно заминало од телевизијата без да се поздрави или пак да ми преговори, премногу беше дрзок, имаше тенденција. Јас секогаш велам дека многу подобро е јавно да се зборува за одредени теми кои што задкулисно ги зборуваме, отколку јавно да прашаме и да му дадеш простор на соговорникот да си го каже своето мислење. Сепак во емисиите гостуваат пред се, нели, функционери кои што треба да дадат отчети на јавноста. Така да имало и такви случаи кои што да се налютиле, но кратко трае. Имајќи во предвид дека секогаш и како и во новинарството кога се прават прилози знаат да бидат натратени, но сепак мора да им се укаже дека тоа е наша работа и едноставно дека не треба да се крие нешто под тепих, туку јавно да се зборува за тоа нешто, бидејќи кога нешто се молчи, тогаш се отвараат повеќе усти за одредена работа. Така да имало и такви случаи кои што се налютиле, па ми преговарале дека сум бил тенденциозен, дека не сум му давал многу простор, но јас велам, подобро е гледачите да гледат динамична емисија отколку да ја гледат мирна. Така. Ване, во оваа професија си долги години, најверојатно над 2 децении. Меѓутоа, пред да почнеме да зборуваме за тоа како се најде во новинарството, би сакала да те прашам, бидејќи ти на еден начин си гласот на јавноста и ги поставуваш прашањата кои што јавноста ја интересираат и засегаат, дали
во овие децении се промени нешто на подобро, во смисол јавноста да биде многу покритична, да бара повеќе од новинарите, да поставуваат прашања, дали се затвори или пак дали луѓето кои што доаѓаат на позиции се многу по емпатични во смисол да сваќаат колку е голема нивната одговорност. Сузе, морам да признам дека во моите почетоци, можеби бев и така многу млад, многу ентузијастички, и буквално немав никаква автоцензура. Може би сега да ми се случи некогаш да имам автоцензура во однос да закочам, не автоцензура, да закочам. Своевремено не бараа граѓаните. Значи се јавуваа по телефон и даваа идеи да се слушне, да се провери, да сега многу потешко граѓаните се јавуваат. Тоа е моје лично искуство, бидејќи добивам впечаток дека граѓаните стана сега експерти на социјалните мрежи, буквално може се да си кажат и да пренесат свое видување, мислење, да го канализираат гневот. Така, да го канализираат гневот или незадоволството. И сето тоа мислам дека во моментов дефинитивно се и мислам дека изгубена довербата. Морам да признам дека изгубена довербата во медиумите, не конкретно кај нас, него генерално зборувам, бидејќи се појавија многу портали и она време кога имавме цензура или пак во оној претходен мандат на власта кога едноставно буквално сите еднолично информира, така да мислам дека граѓаните се презаситени и желбата на, односно тој напредок на IT технологијата, некако и слободата на изразување, кој што ќе кажам често пати се злоупотребува, буквално сите стана експерти, може да коментираат. Не само граѓаните, туку еве ти си колешка, мислам ти си новинарка. Буквално сите институции на Facebook се објавуваат информации. Едноставно добивам впечаток дека сега медиумите не им се потребни само ако загости, тогаш ќе се јавуваат, или пак ако нешто ги чепнеш, посебно кога станува збор за парите како ги трошат, тогаш ќе ти се јават. Вака мислам дека ставени сме во втор план и некако ако своевремено ми годеше као новинарите седма сила, сега не. Не. Меѓутоа, твојата работа и наградите кои што ги добиваш, признанијата за новинарскиот труд велат дека жарот новинарски кај Трајков не се гаси. Како го одржуваш, бидејќи ова е навистина стресна работа, бара голем ангажман, неверојатен капацитет? Правам како се вика анализа што е потребно да знаат граѓаните. И сакам да ги натерам со моите информации, барам така да се размислувам. Сега тоа граѓаните треба да го кажат. Сакам да критички размислуваат. Во секој случај на она кој што ќе го презентираме да биде од една страна информативно, едукативно, но и да им се остави простор да бидат коректори на власт. Секогаш медиумите треба да бидат коректори на власт. А медиумите се нели алка помеѓу системот и граѓаните. Така што правам анализа и велам, ова ќе го работам бидејќи е во интерес на заедницата, во интерес на граѓаните, но и да размислат утре задутре што треба да постапат или да направат кога ќе се соочат со локалната или централната власт или представници на нивната власт да си артикулираат собствените потреби. Бидејќи имам огромно искуство, имало и прилози кога се правеле она забава или кога работев во вест, тогаш ми беа предизвик да влезам во интимата на неодредени јавни личности. Секогаш предизвикот да бидам поразличен од останатите, можеби ме водржи во јавност, во живот на професионален план, но и желбата да граѓаните ги приближам да бидат вистински коректори на власта. Дали имало непристојни понуди во смисол да ти се понуди подкуп, нешто што и колегите не го дознале, за одредена, да те подкупат за одредени информации? Како реагираш кога ќе добиеш таква непристојна и навредувачка или понуда за тебе како професионалист? Имаше обид и Како изгледа тоа? Колку бараш Ване за да не го објавиш или за да престанеш да зборуваш? Имаше бев повикан на страна и обид нешто да ми понудат. Толку се исплаши Ване Трајков. Не знаеш како да реагираш во тој момент? Прв пат ми беше тоа и едноставно велам, леле, ако некој овде снима, што е поентата, што е целта? Само му кажа, благодарам, јас работам, тоа ми е професијата, вие
ова друг пат да не ви се случи и го сметам тоа како омаловажување на мојот труд. Не сакам ни да знам што сакате да ми понудите, но тоа задржете го за себе. Имало такви понуди, али во секој случај знам да бидам остар. Знам да ржнам, да се скарам, бидејќи јас колку што сум позитивен, кога станува збор за професијата, знам да бидам многу остар. Да. Потоа те паметат сите колеги кои што сме минале од помладата генерација, затоа што ти си познат како човекот кој што ги воведува во новинарството с новите новинари во Канал Виз. Како се најде, бидејќи тоа сепак е умешност, каде го најде тој поучувачки жар, поучувачка енергија во тебе и да знаеш точно што треба да му кажеш на младиот човек кој што можеби никогаш не се, бидејќи не имаме плејада на колеги кои што поминаа тука, а не биле едуцирани професионално за новинари, туку психолози, социјални работници, правници. Види, значи истрено во тој период додека бев уредник на информативна, помина навистина многу имиња, секогаш ги оставав сами, нели, да креираат содржини, да се обидат да напишат, и секогаш сум бил стрплив, можеби тоа, и сум им давал идеи. Но морам да признам, кога во еден момент имаше 5 нови имиња во редакцијата и навистина отскокнуваа некои со кои што повеќе се заангажирав, а со некои, например, едноставно ќе забележиш во која насока сака тој да работи. Дали ќе е полежерна тема, дали му лежат нему анкетите, дали сака забавно нешто да прави, и тогаш го насочуваш. Жарот е дека оваа професија е навистина благородна. Новинарството е благородна од една страна, од друга страна е навистина исцрпувачка, бидејќи не до 15 часот до 16-17 часот, свесна беше дека ти во еден час од пополнок можеш да излезеш, нели, на терен да снимаш околу пожарот на глобал се. И јас мислам дека се обидов, но сметам дека во новинарството мора да има некој нерв. Нерв кој што ќе те тера да изборичкаш, да пронајдеш вест кој што ќе биде интересна за јавноста да ја прочите. И ако добро се спакува со еден добар наслов, јас мислам дека ќе биде многу полесно прифатлива за граѓаните. Свесна си тука, кога велав јас, ама направи вест мама да те разбере. Направи информација баба да те прочита, мислам. Народски така. Бидејќи мораш да сервираш она што сакат граѓаните на јазик кој што тие сака да го прочитат. Така е, затоа што информацијата на крајот на краиштата им се наменети нив. Како се најде? Јас знам дека си ни кажувал кога сме зборувале за твои сеќавања дека почна како сметководител, ако не се лажам, и како тогаш еден многу млад, можеби што толку дипломиран младич се најде на распад помеѓу да продолжи во бизнис секторот, во економијата и да отиде во... Пред да бидам сметководител, бев магазинер во еден магазин и бев водител на ноќна програма на Рекс Радио. Ама како се најде и таму? Значи, првиот тоа беше по препорака на една моја пријателка, која што не знам како се најде таму, знаеше дека водевме манифестации со неа некои вака во рурални средини и знаеше дека имам афинитети за зборување. И ми рече, вика, Ване, има можност за ноќна програма да водиш, ако сакаш да водиш. Тоа беше 98 година, ако не се лажам, тука некаде, 97, не се сеќавам. И викам, зошто да не? Предизвик ми беше и почнав со ноќните програми и честопати знаеве колегата Пиличев да ме песне, знаеше да ги направиш мощно интересно и се уште тврдам дека радиото е многу како ти кажам, побрзо, полежерно, можеш во секое време да вклучиш отколку да договориш или телевизиско интервју. И почнав така, па се формираше некоја мрежа на радија, па Рекс Радио беше во мрежата на Канал 77, па тие некако почна, јас немав појма од новинарство, но знам дека еден од првите прилози беше некој протест пред Мавровка фирма, каде што градежниците таму нешто незадоволни за плата, а јас сум така едно дрнкало кој што знае да си праша, да едноставно вака народски. И седнав, се сеќавам Весна Коловска ме коригираше одредени работи, така некако почнав, ми беше интересно, па да си го слушам гласот на радиото
и така некако почна тоа водителство и новинарство, за да 98, мислам, значи претходно било, на изборите ме повика радио телевизија Струмица, таму нешто 4 години бев и 2002 ТВ каналот Виз, каде што веќе еве 19 години речиси. Значи, едноставно се најдов, иако да, бев магазинер, па додека, пошто во радио телевизија Струмица ми стече договорот, па морав да бидам слободен едно 6 месеци, работев и како сметководител и буквално кога седев во книговодственото биро и со погледот надвор, јас не сум човек да ме врзаш на едно место. Тоа е дефинитивно. Јас сакам да ме врзаш еден час, ама не 8 часа и да како се вика, да чукам таму по тастатурата или да пишувам испратници, фактури и постојано го молев газата, велав, дај пушти ме до банка, пушти ме до социјално, пушти ме до пензиско. Едноставно сакав милионер. Да, љубопитноста те донесе можеби до новинарството. А во еден период, гледачите тоа најверојатно не го знаат, ти жонглираше со неколку сериозни обврски. Новинарство, потоа уредништво, пишување за печатен медиум, пишување за радио и студирање. Да. Верувам дека тоа беше многу стресни 4 години, заради тоа што така се погоди економски, сепак заврши економски факултет. Да, ама тоа е желба, значи мора да имаш цел во животот, Сузе. Ако немаш цел во животот, тогаш ништо не правиш. Но тоа не зборува и за твојата посветеност и нели ќе најдеш начин. Значи ти си свесна кога се сака, ќе најдеш начин и кога одиш мислиш како ќе го почнеш прилогот. И кога ручаш, размислуваш што би го прашала евентуално гостинот кој што вечерва ќе ти биде или е планиран или е договорен. Дали ме разбираш во кој наоѓаш термини за да се посветиш на тоа кој што ти е како цел. Да, 2007 или 2008 година сакав да си го дозавршам мојот економски факултет и тоа го направив овде. Паралелно студирав и воредно, мислам секако, и едноставно работев за Весникот Вест, за радиото Канал 77 тука овде, за да отпосле редуцираме и сега сум на 24-ка и порталот сакам да кажем, така да имало моменти кога се призаситуваш, но љубовта кон професијата и едноставно кога ќе кажеш, да ма јас сум овде. Нема што да барам јас електричар, нема што да барам јас сметководител. Дали ме разбираш и тука се посветуваш и се градаш во оние кругови каде што си можеби и еве и коментирав. Мислам спортското коментаторство дефинитивно ми е предизвик. Љубов, можеби? Да, морам да си признам тоа. Гледачите на ТВ каналот Виз можеби ми се смеа во оној период кога коментиравме бразилско првенство. Сузем, мислам дека некаде не водам евиденција. Од 98 година од радио телевизија Струмица постојано се така коментирам. Фудбал, одбојка, кошарка и во моментов сега сум со Фудбалската федерација, нели ги коментирам надпреварите на Беласица и Академија Пандев. Тоа ми е предизвик. Знаете зошто? Издувен вентил некаков? Не издувен вентил. Значи, гледаш и не знаеш што ќе се случува. Тоа е исто како на терен кога си како новинар. Протестират, ама не знаеш што ќе се случува и така расте адреналинот. Така, има тензија постојано. Така. И сега значи, ако е мирен надпреварот, ништо од коментаторство, мирноќа, но ако евентуално топката се префолува, има голови, те крева. Да. И тоа сегаш ми е предизвик. Еве, дел од спортската публика знае и како сум коментирал, мислам, кои извици, можеби емотивно заради тоа што станува збор за струмички клубови. Но сепак и понатаму ми е предизвик спортското коментаторство. Зад себе можеби имам некаде повеќе од 500 надпревари. Дали водиш некаква евиденција? Не водам за жал евиденција. Еден голем минус на голем број новинари. Не водам евиденција, мислејќи дека нема да се пронедам во тоа коментаторство. Знаат колегите и знаат оние спортски работници дека кога почнав да коментирам, јас буквално не знаев ни фудбал, ни кошарка и често ќе ме закачат овде колегите како е со зелениот картон кој што го додели судијата, бидејќи Ваня Трајков 98 се сеќавам со тогаш покојниот Ванчо Таковски да дојдеш да коментираш Беласица, пријателски надправа, јас прв пат немам појма од фудбал, ама некако се снајдав, ќе слушаш, ќе видиш и место црвен картон, јас реков
коментирам зелен картон и тоа упорно зелен картон. Го повторуваш. Така да има и се уште ми е предизвик коментирањето, не знам. Во кои сегменти од новинарството спомнавме многу нешта и оној забавен дел со веста, па дури и сега знаеш, ева особено и на порталот кој што го водиш Дрнка МК, знам дека гледам дека сакаш да оставиш простори за лежерните теми. Па спортското новинарство. Не сузе. Мораш да признаш дека граѓаните сакаат да влезат во твојот приватен живот. Сакаат да ми влезат во мојот дом, да виде Ване што јаде, што пие. Кога уживаш, во кои новинарски производи уживаш кога ги правиш? Сега е многу тешко. Бидејќи и во најтешките теми има некакво неверојатно уживање дека откриваш нешто што е многу важно и специфично. Види, нема правило, нема мерило. Значи, искрено да ти кажам, и ти си свесна дека нешто што не сакам да го пишувам е црната страна. Дефинитивно. Но, ако се гледат оние потенциметри на телевизија или на портал, ќе видиш дека црната страна па намногу влече читаност. Јас се и особено да сме внимателни за тоа што не сме во секој случај. Јас често пати велам една компарација кога работам и овде, кога објавувам одредена вест и кога нешто кое што е дневно. Имав прилика на самиот почеток, сакам да кажам, вели те ме направи нешто истражува. И Вана се зафати за дивите депони кои што ги имаше. Прочитав само дали 200 луѓе ја виделе веста, а за кривична пријава против тогаш не знам кој градоначалник беше 3000. И сам пораз. За тоа велам нема правило и затоа јас велам да го сервираме тоа што граѓаните го сакат. Мислам, бидејќи да бидеш и критичен на власта, но да граѓаните да им го укажеш тоа што они го сакаат и го сакаат да слушнат, сакаат да се најдат во тоа што ти го произведуваш како пакет на телевизија, дали на радио, дали на веб портал. Тоа е оно што го сакат граѓаните да го нема правило и затоа не можам ти одговорам во кој сегмент. Предизвик ми е спортското коментаторство. Дефинитивно сакам да коментирам од некој големи надпреварувања, ама затоа не може тешко, иако цел ми е, морам да си признам, сакам да одам на некој. Највисок дострел по ранг на надпреварување било квалификација на Лига на Европа, кога играше Академија Пандев. Се чувствуваш ли дека си можеби ускратен за некои можности кои што факт е дека ги посетуваш како квалитети, а не можеш да ги реализираш заради тоа што си во помала средина? Не. Не го чувствуваш тоа или кога имало моменти кога си кажал еве да бев во голем град? Пошто потекнувам од населено место, од Ангелци, морам да си така, ние постојано се шегуваме за тоа што... Болje прв у село него задњу град. Што е тоа? Ти не се плашиш од конкуренција. Шала на страна, но дали ми е ускратено нешто? Јас велам... Сега ме поттикна заради ова што го спомна, желбата за коментирање на големи настани. Многу полесно е ако си во Скопје, да речеме. Не мора да значи. Види, ако си упорен и ако сакаш да ја постигнеш таа цел, да ќе најдеш механизми. Кој може би ќе ми кажеше дека еве ќе сум коментирал квалификационен надпревар од Лига на Европа или во одбојка кога играше од СЕФ надпреварувањето Джио Струмиса. Но едноставно се местат коцките. Се местат коцките и велаш, ова треба, ако како се вика, не се најде можност, па ти сам ќе поттикнеш идеја за да тоа го види и јавноста, не дека одеше овој надпревар со Зрински некаде, тука едноставно одеше на YouTube каналот. А се коментираше, ама во секој случај тоа си запишав дека еве сум водил и квалификационен надпревар од Лига на Европа. Реално, ако имаш желба, имаш потенцијал и докажување, не знаеш, можеби ќе кажат, еве, имам понуда, реално сега, кога вака ме влечеш, не само од Струмица, клубови ми се јавуваа да коментирам и надвор од Струмица. Да. Значи, ама реков дека, треба да се оди до таму и проект е тоа. Така каде што не можам да се распленам пак на сите позиции. Така да, ако си упорен во нешто и ако сакаш и ако професионално го одработуваш сето тоа, ќе бидеш забелешен дефинитивно.
Имам едно прашање, неколку пати го спомнавме тоа, дрнкало, дрнка и така натаму. Тоа ти е еден псевдоним твој, кој што го носиш токму од родното место, од луѓето кои што биле со тебе. Како дојде до тоа Бане да биде? Многу дрнка, односно многу дрнкал. А тоа наследно е? Наследно, татко ми не толку да дрнка да зборува. Јас зборувам, поголемата ќерка не зборува, а помалата е цела на мене. Поздрав до Милена и Ивана. Достоен наследник. Ова е наследно. Јас затоа и кога бев сметководител, јас барам некаде да комуницирам, да разговарам. И ова тешко ми падна пандемијата, искрено ти кажам. Тешко ми падна пандемијата бидејќи ограничен си овде и буквално со моите пријатели онлайн разговаравме или ајде на здравје, по една жолта да се напиеме. Јас сум човек кој што сакам со народ да се движам, сакам да седнам, да пеам, да заиграм, да се дружиме. Мене искрено ми падна ова ограничување во неизлегување. А професионално како те погоди пандемијата? Имајќи во предвид дека свесен сум, не сум експерт, но свесен сум за опасноста кој што го носи овој вирус, морав да го прилагодам и своето работење со предпазливост, со доза на резерви, знаеш, бидејќи не знаеш кај да денот ќе те однесе. Ти доаѓаш на работа и планираш да работиш еве за земјоделие. И сега ти не знаеш кога излегуваш на терен, не знаеш кој имаш спроти тебе. Се обидувавме и онлайн, барам свесна си, и тоа да го реализираме или да бараме писмени ставови. Фала Богу, мислам дека сите локални новинари успешно одговорија на тие предизвици за време на пандемијата. И сметам дека локалните новинари треба на некој начин да се негуваат, да се мотивираат и да се посвети поголемо внимание. Тоа дефинитивно, бидејќи ти си тој глас овде за жителите од Пиперево, жителите од Дабиле, од четврт урбан блок од Струмица. Тие се оние кои што сакаат да си ги кажат собствените проблеми, па ти да притиснеш пред локалниве власти за да го решат проблемот. Имаш големо искуство зад себе. Имаш ли идеја како конкретно може да се помогне? Многу се зборува, мислам дека станавме премногу гласни, но во целата таа бучава никој не се фати за конкретен предлог како може да се поттикне локалното новинарство, локалните новинари да се поддржат. Тоа според мене или регионално треба да се решава преку оние центри за развој на планските региони, нели 8 плански региони, или пак да се предвидува една одредена ставка во буџетите кои што со закон ќе биде. Сега не голема сума, туку кои што ќе да ги одржуваат новинарите, односно медиумите на локално ниво, бидејќи на вистина се потребни. Финансирањето на локалните медиуми падна на многу ниско ниво. Пандемијата ги дотлучи, барем според мене. Мора да се најде модел во кој што ќе има финансирање на локалните медиуми, барем според мене, иако вела дека се коси тоа со законската регулатива, да, но законите се менуваат. Според мене, не значи тоа дека ќе бидат подкупени медиумите. Дефинитивно. Но во секој случај, станува збор за комерцијални медиуми во кои што се артикулираат локалните проблеми. И сметам дека треба да се најде модел, дали тоа на регионално ниво, дали на локално ниво, во кој што минимален процент едноставно за преживување на локалните медиуми како сигурен извор. А останатото ние ќе се бориме на пазарот. Но тоа не значи дека пак ќе бидеме миролюбиви кон она што значи локална власт, бидејќи и кој да се смени, се знае дека за унапредување и развој на медиумите таа ставка е планирана. Како што сега има ставка за развој на културата или не зборам на локално, за печатените тоа веќе владата одлучи или како на централно ниво. Зборам за локалните медиуми. Тоа дефинитивно ќе мора да се размисли, можеби со законска измена, не водат некои измени сега во таа поглед, но јас ќе кажам дека еден новинар не прави медиум. Потребна е редакција каде што граѓаните ќе му веруваат. Јас мислам дека во ВИС сум останал за тоа што граѓаните не веруваат и дека плетеме една успешна приказна, но само јас и ти си знаеме како обстојуваме финансиски. Тоа не е за гледачите.
Би сакала да го заокружиме, ни се протнаа повеќе од 15 минути, имаме многу за разговор, особено затоа што се знаеме долго. Ване, јас знам дека ти си голем љубител на цвеќе. И со тебе со голема радост, со голема љубов си разделуваме билкарски рецепти. Сега, освен што гледаш цвеќе, одгледуваш и лозие. Така е. Негуваш голема љубов кон руралниот предел, тоа е доказ и тоа што остана да не живееш и да го... Да, го негуваш таа љубов и ние сме сите свесни ја почитуваме. Што друго те исполнува кога ќе се растргнеш? Нема многу лозија, имам онолку колку што ми представува издувен вентил. Да ти кажем и таму пеам. Да, верувам на тој ветер селски убав. Издувен вентил ми е, ќе вклучиш мобилен телефон, песничка си, дали ќе режам, ќе чистам, пошто имам и механизација, го ораме. Имам лози кој што не го прскам, тоа морам да го кажам. Не е органско, но така еден вид сорта. Едноставно уживам и во работењето, сега не е некоја хектаража па да бидам јас ностоп таму, но ми представува еден издувен вентил. Се обидувам да научам кроење, некаде 50% научив да кројам. Не знам што да го третирам како пестициди или ама не го прскам, ама сакам да научам кроење. И оваа година, мислам минатата година, дефинитивно со татко ми научив и како се пече ракија. Тоа одлично. Да, колегите, па сите малку пробавме заради тоа што великодушно носиш од твоите производства. Си правиме домашна ракија, а и љубител сум на цвеќиња, дефинитивно, можеби во моментов имам засадено некаде околу 100 сакси сардели или пострумишки кажано малоки. И како ги чуваш оваа зима, кажи ми сега? Во пластеник? Во пластеник, каде што имам лук, кромит, зелена салата, таму ми се сместени сите сакси. Така што подготвени, спастрени со Не. Овие кои што се малку повозрасни, велам 100 нови сакси. Тоа значи овие се подмладоци, да. А и сите оние возрастните, мислам, што стојат се на страна, овие се помлади, така што или ќе го обновам, или, како се вика, ќе ги поделам на пријатели. Ќе мора да направиме некоја фотовеста кога ќе биде расцутено и во твојот дом и раззеленето. Види, за да правиш една добра градина или пак цвеќиња, си бара време. Многу време, така. Си бара време и особено... а ние немаме многу време. Немаме, така. Излегуваме околу 9 часот, се враќаме 18 часот, а ова си сака нега. Човек кој што ќе биде постојано со нив, те вода, те чистење, те подхранување и така да. Ама си правам и компост сам. Што е една работа која што можеби не знаат. Го собирам органскиот отпад, си правам компост за цвеќињата, за тревникот и така. Ване, како се носи семејството со обврските на еден новинар? Како реагираат? Има ли тензии понекогаш кога треба да се оди некаде? Најтешко им пак е кога треба в недела да излегувам на терен, знаеш, парами ти дека не знаеш што ти носи денот и ти викаш, ајде, денеска ќе одиме за дуера на ручек или било што и тап ти се буваат, нешто се случува, мораш ти, ништо паѓа и тогаш... Да, незадоволството. Не од сопругата, туку од керките кога ќе кажат... Да, очекувањата не се исполнети. Да. Мислам, трпат, дефинитивно трпат. Со малата, нели, сега заради оваа онлайн настава, успевам да најдам време да повежбаме, бидејќи сметам дека треба да има и родителски аспект на надгледување на оноа како го совладува материјалот. Со големата толку не имав можност, не знам дали бев помлад или полете, не знам. Сега да, одвојувам време, да споделам, да разговарам со нив, да ги споделам и нивните маки, да ги превземам нивните проблеми, така да трпат дефинитивно, бидејќи ништо не можеме да планираме однапред. И сега, сосем за крај, ако уште еднаш имаш можност да бираш, што би бил? Новинар. Новинар? Да. Ви благодарам за разговорот, почитувани гледачи, ви благодарам за времето кое што го одвоивте за оваа емисија и се гледаме во останатите содржини, меѓу кои и вестите на Канал Вис.